Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Со вас во оваа емисија ќе биде Јане Бојаджиевски. Вечерва на Универзитетот во Денвер. Во ударен термин е долго најавуваната прва од трите ТВ дебати меѓу американскиот претседател Барак Обама и републиканскиот предизвикувач Мит Ромни. Акцентот ќе биде на прашање од домашната политика, вклучувајќи економијата и здравствената заштита. Еве ја најавата. Со само 5 недели од изборите на 6 ноември, Обама влегува на дебата со предност над Ромни во истражувањата на јавното мислење и на национално ниво и во државите кои се сметаат за одлучувачки за изборите. Двајцата во вторникот беа надвор од очите на јавноста ангажирани во вежбање за дебатата. Обама мина 2 дена во Невада, Ромни беше во близина, во Денвер, Колорадо, каде ќе содржи дебатата во среда. Аналитичарите велат дека дебатите може да бидат најдобра и последна шанса за Ромни да ја оживее својата кампања и да ја промени насоката на трката. Агент на американската погранична служба е убиен, а уште еден повреден при престрелка во близина на границата со Мексико. Двајцата агенти биле застрелани за време на патролирање во пустиња во сојузната држава Аризона. Тие биле на патрола по добиен електронски сигнал за илегално минување на границата. Бурманската опозицијска лидерка Ан Сан Су Чи ја заврши турнејата во САД со посетата на Лос Анџелес. Нобеловката за мир настапи пред група од неколку илјади поддржувачи и зборуваше за незината визија за демократска Бурма. За време на престојот во САД, поборничката за човекови права го посети Конгресот, каде беше одликувана со конгресен златен медал. Највисока цивилна награда кој беше доделена во 2008 кога беше во куќен притвор во Бурма. Во Вашингтон таа се сретна со председателот Барак Обама, државната секретарка Хилари Клинтон и со бурманската заедница во Кентаки и Индијана. Започна обемна работа во Лос Анџелес за освежување на заштитниот знак на Холивуд, лоциран на Холивудските брда. Непрофитната организација која е основана за заштита на легендарниот знак вели дека ќе бидат потребни 1224 килограми боја за 9 букви, што е количина потребна за бојадисување околу 15 куќи. Проектот ќе трае 8 до 10 недели. Следната година знакот ќе полни 90 години. Во Соединетите Американски држави има најмалку 11 милиони илегални мигранти. Во јуни председателот Обама со извршна наредба им дозволи на многумина по 30 годишна возраст да останат и привремено да работат во САД. На изборите во ноември, гласачите од сојузната држава Мериленд ќе одлучат дали да го поддржат законот кој му возможува на некои недокументирани имигранти да платат помалку за школарина на државните универзитети и локални коледжи. Ивет Роман е од Перу. Таа е една од илјадниците имигранти кои биле донесени во Соединетите Американски држави од нивните родители по илегален пат. Растела во Мериленд. Како одлична ученичка во средно училиште, размислува да се запише на државен универзитет. Возбудена сум. Конечно ќе се запишам на универзитет. Тоа е мојот сон. Но проблем за Ивет е нејзиниот имиграционен статус, што не ја дава олеснување во давачките за школување, што ги добиваат останатите жители на Мериленд. Разочарана сум. На сите им кажав за моите планови. Барам начин да дојдам до пари. Не се откажувам лесно. Групите за заштита на човековите права ги повикаа гласачите во Мериленд да се изјаснат на референдумот за законот што го усвои легислатурата на оваа држава минатата година. Тој закон нуди пониска државна школарина за илегалните имигранти. Има одредени услови кои за тоа треба да се исполнат, но противниците на иницијативата сметаат дека сепак не е во ред. Кристин Вилијамсон е од Федерацијата за имиграциона реформа. Ако мине ваква иницијатива, тоа ќе значи отворање врата за уште поголема имиграција. Мериленд нема да има корист од ова, затоа што илегалните имигранти нема да бидат во можност да најдат постојана работа. За сега, Ивет Роман може да добие обновување на 2-годишниот престој без страв дека ќе биде депортирана. Таа се надева дека актот Дрим ќе ја обезбеди пат за универзитетско образование, кариера и евентуално американско државјанство. Градот Оушен Сити во сојузната држава Мериленд е врвна туристичка дестинација во средишниот дел од Атлантското крајбрежје на САД. Неговата популација вртоглаво се менува. Од 10.000 во зимските месеци до 300.000 за време на летните одмори. Но овој град нуди повеќе од плажа, пространо шеталиште и пиво. Ве водиме таму.
Ова е како и секое друго лето. Илјадници туристи ги полнат стотиците продавници и ресторани. Градот живее од туристите, но само неколку чекори подалеку од плажата, градот нуди повеќе. Јас сум Рајан, а ова е кујната на мама, каде сум главен готвач и собственик. Дојдете и видете што има. Јас сум Бакси, од соленото куче Бакси. Сакате убаво да си поминете, дојдете овде. Двата ресторана се еден спротив друг на улицата и различни по многу нешта, но нешто има заедничко. Имаме муштери во текот на целата година. Без локалците не би можеле да обстанеме. Ocean City е магнет за туристи од регионот, но вакви места се привлечни за локалните жители. Нудиме пченкарна тортилја за $1 и редица од муштери нема крај. Без сомнеш, најдобри сендвичи со стек и кашкавал има во Ocean City. Без претерување, годишно продаваме по 20 до 30.000 сендвичи. Муштериите знаат што да очекуваат. Доаѓам овде за пченкарните тортили со риба. Имаат најдобри сендвичи со стек и кашкавал. Нема конкуренција за пиво од $1,50. На други места ќе ви наплатат $5 за едно. Во Ocean City секој ќе најде храна по свој вкус. Sit down, enjoy yourself, relax, have a cold cocktail and a good time. Ако прашате во САД кој е национален пијалок, веројатно ќе ви одговорат Кока-кола. Но тоа не секогаш е точно. Кој е меѓу првите безалкохолни пијалоци кои беа популаризирани, а многумина американци го паметат вкусот уште од детството. Не пропуштајте утрешната емисија. Пиво со вкус на корен од растенија. Доживува ресанса во САД, велат локалните пивари. Гледајте утре во Newsflash. Го гледавте Newsflash на гласот на Америка на македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. За најнови содржини посетете и нашата веб страница glasnaamerika.com, а станете наш пријател на Facebook. Пријатна вечер. Се гледаме.